Советот на Општина Битола на денешната седница едногласно ги донесе одлуките за утврдување и обележување места за истакнување изборни плакати за избор на пратеници во Собранието, како и начинот на користење на просториите во домовите на урбаните и месните заедници за организирање предизборни собири од страна на организаторот на изборната кампања. Согласно изборниот закон, општините во Република Македонија, градот Скопје и правните лица кои стопанисуваат со рекламните паноа и билборди се должни во рок од 5 дена од денот на распишување на изборите да ги објават локациите и цените за закуп на рекламните паноа и билборди. Цената не смее да се менува за време на изборниот процес и истата не смее да биде поголема од просечната цена на закуп пресметана во последните 3 месеци пред денот на распишување на изборите, член 78 став 4 од законот. Советникот Габриела Илиевска имаше предлог за дополнување на дневниот ред со точка со која би се обезбедиле дополнителни 12 места за истакнување на изборни плакати, но точката не беше усвоена. Бидејќи носиме одлука за плакати за парламентарните избори, сметам дека граѓаните на Битола треба да имаат пристап до она што се нуди како избор. Затоа предлагам измена на дневниот ред со дополнителна точка која ќе гласи: донесување одлука за дополнителни 12 места резервирани за плаката со ликот и делото на Владимир Талески. Сметам дека на битолчани треба да им овозможиме 12 плакати за секоја година помината под водство на овој човек. Со одлуката за утврдување и обележување места за истакнување изборни плакати за избор на пратеници во Собранието се обезбедуваат еднакви услови за сите организатори на изборната кампања. Комисијата за јавни и комунални дејности на Советот на Општина Битола одржа седница на ден 25.10, на која ги разгледа двете точки од дневниот ред. Тоа е првата точка, одлука за утврдување и обележување места за истакнување изборни плакати за избор на пратеници во Собранието на Република Македонија, и втората точка, одлука за начинот на користење на просториите во домовите на местните заедници за организирање предизборни собири од страна на организаторот на изборната кампања на подрачјето на Општина Битола. По разгледувањето на материјалот од точките од дневниот ред, комисијата на членовите на Советот му поднесува следниот извештај. По материјалот од дневниот ред, по дискусијата, комисијата гласаше со 4 гласа за. Покрај утврдените места на кои може бесплатно да се истакнуваат паноа со изборни плакати, организаторите можат најдоцна 3 дена пред денот определен за почеток на изборната кампања да достават барање за користење дополнителни места, за кои висината на надоместокот се определува за секое истакнато пано согласно зонирањето.